Емотивни завршни зборови на дел од обвинетите во процесот за крвавиот четврток. Игор Јук со треперлив глас раскажуваше за минатото, за тоа дека бил верник и патриот, дека секогаш се залагал за други, а не за семејството, а со солзи во очите раскаже и за починатиот син и новородената ќерка која се уште не ја видел, слушнал и допрел од тие во притвор. Вистинските виновници кои ги отворија вратите, но и македонските чегевари, како што рече и организатори на протестите, се амнестирани, а ние обичните смртници скапуваме по затворите. Кој ќе даде задача на ветеринарен техничар да изврши атентат? Ако дал наредба некој за атентат на премиерот, зошто не го фатат тој што нарачувал атентат? Пратениците пак се бранеа со молчење за да не бидат прашани кој го нарача нападот. Главните актери се на слобода, слободно располагаат со нивните дебели банкарски сметки. Игор Дурловски пак порача: ако пењето химна е тероризам, затворете ме. Ве молам да се запрашате, кој е тој подпалувачки говор со кој сум повикувал нарушење на уставниот поредок? Тој ден пее во собрание, внатре, а потоа со син ми бев на ракомете надпревар. Ако е вистина тоа што вели обвинителството, тогаш осудете ме. Одвратно е тврдењето за мене дека сум бил платен за да протестирам. И Гуран Ангелов Кјосето се бранеше дека протестот не е тероризам. Од она што се случи на 27-ми се уште трпел последици. Жали за тоа што се случи, но вери дека и неговото семејство по овој настане во тешка состојба. Мунир Пепич пак се обиде да докаже дека службено како разузнавач бил таму. Синеќа малата моја ќерка која има 8 години, ме праша тато што е тоа тероризам. А не ми беше многу лесно да ја одговорам што е тероризам. И кажав дека сине, во денешно време тероризам е кога на некого ќе му однесеш вода да се напие, кога некого ќе го спасиш и ќе го извлечеш од просторот кај што има мили настани, немили настани, така со солзи, со плачење, мојата малечка ќерка ми одговори дека кога ќе порасне, дека нема да помага на луѓе. За четврток се закажани завршни зборови на последните четворица обвинети. По ова следи и пресуда.